Црквите и манастирите се дел од нашето богато културно и духовно наследство и затоа тие вредности треба да се негуваат, чуваат и почитуваат, како зеницата во окото, особено од страна на помладите генерации, за да знаат каде и кој им е коренот, рече меѓу другото претседателот на државава Ѓорѓе Иванов при денешната посета на манастирот Успение на Пресвета Богородица Трескавец. Ова е сведоштво за многу епохи, за многу генерации, за многу кои наоѓале утеха во Бога и наоѓале во овој амбиент место каде што се себе осознавале. Така што сведоштвата во темелите на манастирот и фреско живописот кажува дека и во минатото манастирот имал слични непогоди. Меѓутоа, секој пат луѓето биле сплотени и биле солидарни, знаеле да помогнат. Конаците е потребно да се возобноват и од она што сега го знаеме дека при ова возобновување ќе се трудиме да бидат што е можно пооригинални. Со изградбата на патот, манастирот сѐ повеќе се популаризира, сѐ повеќе луѓе доаѓаат, имаме некоја бројка од околу 8 до 10 илјади луѓе кои што го посетиле после изградбата на самиот пат. Манастирот Трескавец се наоѓа на 7,5 километри од Прилеп и за прв пат од неговото петвековно постоење годинава со пари од Министерството за транспорт и врски се изгради пат со кој ова инаку орловско гнездо конечно се поврза со цивилизацијата.